Пресна ВМРО Штип. Заев не го знае правиот пат. Три години државата ја води по удолница. Копираното лого на прав пат нема да го обили образот на рекетарската хунта, која патот кон неминовниот пат го почнува од Штип. По кој пат ќе ги води, кога патот по кој се движиме веќе трета година е удолница која градот и државата ги носат кон пропаст. Компаниите очекуваа поволна бизнис клима, а не рекет од високите партиски ешалони. Здравството очекуваше најсовремена клиничка болница, поволни услови за вработените, квалитетна здравствена услуга за пациентите од Источна Македонија. Не, господине Заев, вие не само што не ставивте во подредена позиција пред цел свет, ја обезличивте државата и го срозивте националното достоинство, туку и не уништивте како граѓани во собствената држава. Затоа јалови се сите ваши плагиат пароли, лажни ветувања и празни зборови. Штипјани не само што не ви веруваат, туку со нетрпение очекуваат да ве симнат од власт. На ова реагираат Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Не само Штип, туку и цела држава е на прав пат, иако ако се вратиме наназад во мракот, 11 години беа тепени студенти, новинари и новинарки, се вршеа упади во телевизии, медиуми, се вршеше невидена тортура и никој не смееше да зборува јавно и да си го каже својот глас. Денес, после само две години, оваа наша Република Северна Македонија е на вистинскиот пат. Денес Социјалдемократскиот сојуз на Македонија се грижи за граѓаните, води одговорни, а не популистички политики, ги решава и тешките проблеми кои што се наследени од минатото и води грижа за секој денар собран од граѓаните. Разликата е голема и очигледна. Граѓаните ќе продолжат масовно да ја даваат својата подршка на СДСМ, затоа што императив на СДСМ се интересите на граѓаните.